Очигледна е оптимистичката атмосфера во таборот на Брегалница пред дерби натпреварот со водечката Беласица. И раководството и фудбалерите тоа го потенцираа на денешната пресконференција пред утрешниот дуел. Утрешниот ден, сабота, треба да биде празник за фудбалот за нашиот град. Без разлика во која лига играат Брегалница и Беласица, од секој пат било дерби на истокот. Така да очекуваме утре, посебно по изгледот на табелата, Беласица е прва, Брегалница е втора. Мислам дека овој натпревар за Брегалница ќе значи многу. Со победа се уклучуваме во директен пласман за тоа прво место и во понатамошниот дел да ја отежниме работата на Беласица, да им дишеме фудбалски, што се вика, во врат и да до крајот на првенството да биде неизвесно и да се бориме за тоа прво место. Очекувам играчите да го дадат максимумот, тие се потполно спремни, атмосферата е на одлично ниво после двете победи во првите две кола. Мислам дека формата на фудбалерите оди во нагорна линија, така да очекувам победа утре со сите сили и со поддршка од публиката и замолувам гледачите да дојдат во што поголем број, да ја дадат поддршката на нашите фудбалери, а тие за возврат да возвратат со победа. Овој натпревар е вообичаен како и секој друг и нема оптоварување на играчите кои се комплетни и кои се сите на број. Утре не очекува еден доста тежок натпревар, како и во претходните две кола. Меѓутоа, по мене, овој натпревар и не треба да ни ствара дополнителен притисок, бидејќи по мене сите бодови ни се важни. Јас ќе бидам доста краток, само ќе кажам дека ја бараме поддршката од публиката. Веќе е редно да овие наши млади играчи да се охрабрат, да го дадат својот максимум и со една пожртвувана игра, агресивна игра, да докажеме дека вредиме нешто повеќе во фудбалот и мислам дека не ни треба тој дополнителен притисок кој се прави. Знаеме Беласица со какви играчи располага, со какво искуство, меѓутоа јас мислам дека нашата екипа со тие тројца поискусни играчи ќе го даде својот максимум и на крајот ќе дојдеме до поволен резултат. Играчите се свесни што ги очекува и ќе дадат сѐ од себе во остварување на нов триумф и освојување на нови три бода. Исто и јас очекувам голема поддршка од публиката и секој од фалангата. Се надевам дека ќе ги има сега во многу поголем број. А што се однесува до нас фудбалерите, максимално се подготвуваме за секоја утакмица, без разлика на противникот. Потполно имаме поддршката од стручниот штаб. Атмосферата во клубот е на одлично ниво. Сите заедно се стремиме кон победа и мислам дека трите бода остануваат во Штип. За прв пат во редовите на Беласица пред штипската публика ќе се појави довчерашниот капитен на Брегалница Горан Здравков, а на денешната пресконференција сите беа едногласни во оценката дека важно е публиката да дојде во што поголем број, да ги бодри и да биде 12-ти играч. Од навивачкиот клуб Фаланга се најавува организирано следење и навивање со цел поддршка на играчите во исклучително важниот натпревар за Брегалница да остварат нова победа и да ја намалат бодовната разлика на табелата. Еве ги комплетните двојки за ова 17-то коло. Брегалница Беласица натпревар ќе се одигра утре сабота на Градски со почеток во 14 часот. Натпреварите Кожух Плачковица, Борец Осогово и Тиквеш Каменица Саса ќе се одиграат во недела со почеток во 14 часот.